Коронавирусот никако да излезе од штипските конфекции. Денес е регистриран еден случај во нова текстилна фабрика. Според епидемиолозите, таа е 19-та конфекција поред со COVID-19. Денешните 17 случаи се или текстилни работници или нивни контакти. За здравствените власти состојбата е стабилна, а растот на нови случаи не значи дека има рестрикции за градот, каде има над 400 активни случаи, а околу 700 луѓе се во изолација. Дел од конфекциите ги послушаа препораките и вработените ги испратија на годишен одмор. Други најавуваат дека тоа ќе го направат од понеделник. А за да се запре ширењето на вирусот, тоа е и една од главните препораки на Обштинскиот кризен штаб. Сега е исклучително важно да ги дадат одморите заради тоа што треба да се запре работниот процес, но знаете сите вие дека и тоа не мора да значи ништо ако граѓаните излегуваат и не ги почитуваат мерките и препораките. Потврда дека мерките не се почитуваат стигнува и од Центарот за јавно здравје. Нивните епидемиолошки анкети покажале дека причина за алармантниот раст на нови случаи не се само работните места, туку и дружењата по работно време, собирањата и социјалниот живот, од кој штипјани тешко се откажуваат.